Неплански изградените обекти што со постапка за легализација се озаконети представуваат проблем на урбанистичкото планирање. Некои од нив ја попречуваат изградбата на улици, на природи кон други обекти и оневозможуваат нормално сообраќајно функционирање. Во таква ситуација се наоѓа и кочанскиот музичар од светски ранг и основач на познатиот кочани оркестар Неат Велиов, кој поради болест од предизвесен период е инвалид. Јас сум 4 години болен. Еве гледате ме каква состојба сум. Однекна ми, не однекна пред месец дена ми доделија електронско возило. Еве гледате го мојот пат, така со тоа електронско возило можам јас да се движам тука. У ово мало имаме деца, мали деца, болни имаме. Сакам да кажам дека едно такси, кој да повикаме такси, кога кажуваме кај Неато Полацки пат, ни едно такси не ни доваѓа. Какво дете, какво болен да имаме, ние не можеме да го искараме од тука. Кој ќе дојде мене во еден од два сато да ми изваде од тука да ме однесе на болница? Никој. Од Општина Кочани рекоа дека имаат сериозни проблеми со решавањето на слични инфраструктурни прашања поради дивоградби што се легализирани и кои ја кочат изградбата на оваа и други улици. Поради напорот на локалната самоуправа да им помогнеме на луѓето со хендикеп, направени се контакти со министерот без ресор Аксел Ахмедовски, кој благодарение на неговата помош се одвоени и се испланирани некои средства. Ова парче од околу 280 метри улица да биде направена со такви нагиби кои ќе бидат во служба, односно, кој ќе ги користат овие жители на оваа улица. За градоначалникот Николчо Илиев, дивоградбите се наследен проблем, кој со ист или помал интензитет продолжува да загрижува. Граѓаните мора да бидат свесни и да и биде јасно за сите последици и ризици кои ги носат со непочитување на законите. Кога е попрашање изградбата на било каков објект без одредена техничка документација, без градежна дозвола, значи дека е кривично. Покрај тоа што прави проблем, на една страна прави проблеми и кај самите инвеститори, бидејќи тоа е нелегален објект, се прави кривичен престап, а исто така не постојат никакви услови тој да биде легализиран, што значи дека или ќе биде срушен, или ќе биде за цело време на негово постојување дивоградба, што значи дека собственикот не може да ги оствари своите права кои му следуваат по основ на собственост. Градоначалникот апелира сите граѓани на Кочани да се воздржуваат во делот на пречекурувањето на нивните права и да ги почитуваат законите. Во првиот законски рок за легализација на бесправно изградените објекти, до стручните служби во Општина Кочани беа поднесени 5988 барања, од кои досега се решени близу 80%. Со продолжувањето на рокот за легализација до крајот на оваа година, овој број неверојатно ќе се зголеми за уште околу една третина, поради што може да се очекува со озаконувањето на дивоградбите да се појават нови проблеми во решавањето на инфраструктурните прашања во иднина.